како прогресивен закон кој ќе обезбеди поткренување на квалитетот на образованието, високото образование во државата. Сметаме дека се направени доволно напори за да се исполнат преку овој закон повеќе критериуми кои ни се неопходни за поголема видливост на универзитетите, за поголема видливост на професорите, за повеќе научно-истражувачка работа, се со цел да се пренесат знаења, компетенции и вештини. Законот имаше навистина конструктивни предлози и сите што беа конструктивни ќе бидат прифатени. Има и технички грешки во законот, затоа се јавните расправи, тие исто така се забележени и ќе бидат исправени. Остануваат неколку членови за дискусија кои понатаму ќе ги дискутираме. Законот ќе биде поставен на ЕРН до последниот ден, до 30-тиот ден. Потоа во неколку дена ќе ги направиме сите добиени забелешки кои смета работната група дека се прифатливи, ќе остане на ЕНР уште неколку дена за да ги видат забелешките кои се прифатени и потоа оди во владина процедура. Законот побарува и научно-истражувачка работа, и промена во студиските програми, но не со мешање во автономијата на универзитетот, и поголема законска контрола преку Законот за квалитет во високото образование, и вмрежување со странски универзитети, и вмрежување во разни алијанси, и двојни дипломи, и заеднички дипломи, и прогласување на професори емеритуси кои сме можеле да ги правиме, а не сме ги правиле, и поканети предавачи од странство, и прогласување на странски професори на членови на нашата академска заедница. Дел од тоа можело да се спроведува во минатото, со низок степен е спроведувано. Контролата на Агенцијата за квалитет во високото образование се надевам дека ќе го зајакне овој процес. И ако сѐ е тоа така и ако имплементацијата оди лесно, за неколку години ние веќе ќе имаме видлив пораст на квалитетот.